И здраво ми претплатници и здраво на сите што не се мои претплатници. Денеска е 6 часот наутро и моментално елката на среда аеродром ни стои и високо да. Не знам како е кителе догоре, јас парно се чудам. А инако по ваше барање правиме еден ден со авион некаде. По ваше така што Дички, ќе биде интересно, идеме на еден ден до Дортмунд. До на мајка и на татко, викам, ја ќе одам по леп, ја ема Германија, фана нам горе. Тука со мене се Стефи Мајен. Мајкини заме со перо еден, не го знаеш. Отидам у Германија на печалба. Мајен, нема ги покажам, пошто моментално јадат и не е хумано, може да ме истепаат. И буквално можете да замислите што може да се деси. Видете, купихме карташ, е добро, значи Значи, добро сме ги купиле картите, се не беше сумлио, пошо онлайн ги взимавме. Буквално ти ми се смеа за врат, кај че гледа врат, ти кај живеш у камено доба. И сега ги имаме картите за натак. Е, за навак, е па побитни мене мисля за навак, отколку за натак, искрено ви кажам, овде сум дома, таму, не знам што ќе правам. Ке биде весело, дички, не се кирајте. Идеме само јако. Моментално сме на лентата каде што многу солзи пролеала, еве и Маја. Ние сега идеме на шетање, ама знаеш како ги кажа, Германија кога тишел, не се вратил, латка. Германија е да. Иначе прв пат идеме в Германија, така ще ги видиме како ги видим. Чекаме да полетаме, буквално не знам дали ќе касни, најверојатно ќе касни. По некој случајно се паднавме ја и Стефи сами, иако не ги купивме, мислам не ги нумерирахме броевите, што е одлично, но за назад не знам дали ќе биде тоа така. Бидејќи у Турција исто така не си има паднато исти, ама за назад не се падна различно, така што тоа беше зезнато, а полне авиона така што не можеш да, да се минуваш или така работи. Реално мора да ви покажам ова, значи видите кај сме, значи нопачки вие, вие не гледате. Иначе сме... Ке се убиев! Иначе сме сега сме на стадионот на Борусија Дортмунд. Тоа си каше сигнал и Дуна парк, како и да сика не видно. И сега ќе видиме дали може да наеме карти за да влеземе внатре, за да направиме една обиколка на стадионот. Пишеше дека во 2 саат, како дека може да, како има тура, значи 1 саат е сега, така што ќе видиме како ќе видиме. Влагаме на стадионот на Борусија Дортмунд. Турата е и внатре во собликувалните и сето тоа, така што она, кој прати футбол, она, јако ќе му биде овој влог. Oh my god! Там преако е буквално кога играв PES 2015-16, буквално исти стадион од однака како... Много е јако и сега однака живо да го видиш. Много е. Сега не знам на која страна беа навивачите, но ја мислам дека беа на таа таму. Пошо... Пошо таму има само застоење. Че не знам дали ви кажав, овде паѓаше снег до пред малце. Или од вчера, не знам, не видно, ама почна се топи, ама буквално многу ладно. Ама тоа не спречува, дојме на стадионот и да офукаме 30 евра на такси. Еј, еве тие гостински најавачи шо, шо биле буквално. Оде гостински најавачи лепеле стикери. И најако што никој не им ги чепа. Дали ќе нам некат од наши, некој не нема шанса на кој играл со Борусија Дортмунд. А најако има стикери што стајано како против Борусија Дортмунд, буквално така како гостинска трибина и никој не ги чепка, што е баш оне интересно, кај нас да одма однака кај ги им ги цепат. Буквално имат просторија кај што ги чували усамица, мислам не усамица, него буквално ја гледајте. Некој што прави проблеми, ќе заклучува. Буквално, не знам, не, ми нема логика, ова, ама добро. Значи, тие што прават глупости овде, одма ги затворат, значи, таква институција што ги затворима. Моментално сме тука кај што даваат изјава као. И ја не би изјавил нешто многу. Влегуваме во автобусот на Борусија Дортмунд, кај што играчите се водат. Вреди да доеш овде и кога да го посетиш овде, бидејќи реално Дортмунд прошот е подсеќа на клубот. Ако не знате, Марко Руис ми беше умилен ко мал, бидејќи сакав кога него таква фризура да имам, многу ми се свигаше. И многу ми е мерак што остана верен и не отиде у Бајерн Мюнхен и што остана во Дортмунд. Таму што има Стефи? Чекате го? Да?
Jaka. Inače gledajte ovdje kuka, dobro, bukvalno imat masička dva za sjedenje i za jedenje. To je to. Idemo dalje. Stifi, slikni mu na kako Marko Ruiš ima reklamu i to. Če pre dobro bukvalno. Od kao svi koji ima, kao, ne znam. Na primjer, Angličani ima drug stil nekako nas oblikovalni i takve roboti. Ovo im je kao, ne znam, kao staromoden, ama bukvalno onaka funkcionalna. Ovo im je valja za tuširanje. Da, i ima ti bazen. Ama ne može se vlaga na to, ne vred. I nego tam u bazenu ima to, mislim da kao se ladna voda vlagat kao trenirat povredeni ti igrači sve to to. Ama ima ti fenoj. To je dobro, fen ima. Не, мислам тоа го приметив најпрв. Замисли цел тим треба да чека оде на рит и нака да се суши ка двајца по двајца, ка ајде бе поврза и со Руис се расправа да му се. Ајде ми, дес паслас Марко Руис, Емре Джан, Емре Джан, Лука Дехан, Кумен. Ој Кулибали, ој сигурно му е нешто брат на Кулибали. Еј, су, ај Торга Назар. То. Тео, ај врати се. Да, врати, граќи, да. Не го зачувувамо. Ние сме поштени деца и ние се чекаме на семафор, иако имахме можност да претрчаме преку улица, но јас си размислив зашто си ги давам парите на казна, кога можам да испијам неколку пива. Сепак е зелено. И одиме кај она катедрала, нешто, не знам што е тоа. Дечки, повторно, јас кај може се јавам ако не на аеродром. А видете оваа ламја. Буквално се јавам моментално 10 саат. 11, не знам колко е, ние чекаме да да летаме, а летот ни е сабајли у 9, така шо замислете шо правим. И на крај, као рековме, оке, као за еден ден, као ќе издржиме на аеродром и ќе пресидиме, така што нема никој, буквално само има уште една група кој што се блиста на аеродром и спијат. Повторно би правил нешто вакво, но не во Германија, пошто као све ми се свигеше, као се е окей, само многу ми се некако ладни луѓето. И се тоа и не знам дали... Не. Моментално е... 5 часот на утро. Што сме на аеродром и чекаме. Мене само и Стефи. Маја до ваа страна, Стефи од... Колу вчера на ЕУа снег, а немаше. Мислам имаше кога дојдовме, ама не врнеше и денеска доаѓаме. Буквално мислам денеска си одим и сега почна да паѓа снег. Така му е. За плачење. А баш сакав ми снег. Тоа е. И сега моментално чекаме да влеземе во авион и си бегаме на кај дома. Буквално ќе видиме дали ќе биде успешен челенџот ако стигнеме дома. И дечки, челенџот успешен, само што го измонтира видеото. Не можам да се составам, буквално премногу ми се спие. Веќе бевме многу измрцварени, многу шетавме цел ден и на аеродром дека бевме и буквално онака умрени бевме и сега готово го спремим видеото. Се надам дека уживавте у него, се надам дека ви се допадна, ако е така стиснете лайк, стиснете субскрајб и пишете во коментари кои сакате следен град да го правим истото и може би ќе правиме со фанови, зашто да не, као јас со фан идам некаде во странство, што би било многу интересно. Така што пишете и ќе се видим во некој наредно видео. Тогаш, поздрав!